Декларацијата на албанските партии представува сумарен извештај од изборните програми на политичките партии, од кои главни точки се ставени на еден документ. Со цел партијата што ќе влезе во владата да ги подражи барањата што се во интерес на албанците, изјави портпаролот на ДУИ Бујар Османи во аргументи на телевизија Нова. Според него, се работи за заедничка изјава договорена во Скопје и во која со ниту една точка не се загрозува интересот на македонецот, а албанците не се задоволни од химната и бараат да се отвори дебата. Да, ние албанците не сме задоволни од химната на Република Македонија, затоа што никаде не спомнува дека постоиме, дека сме се бореле за оваа држава, дека ќе продолжиме да живееме. Значи, буквално не исклучува од постоењето во Република Македонија. И да, ние не ја познаваме и не ја чувствуваме како наша таа химна. И бараме да се отвори дебата, дали за наредните една година, дали за наредните 10 години. Меѓутоа, да знаат македонците дека нивните сограѓани албанци не се задоволни од химната. И можеме да најдеме, можеби, некоје решение кое што е заеднички прифатливо за сите. Исто тој се однесува за грбот и за другите прашања кои што се ставени таму со цел отварање на дебата. Средбите и диалогот во демократијата се основна политичка форма на комуникација и сметам дека неаргументирано се сатанизира прашањето на средби, изјави портпаролот на ДУИ Османи. Османи истакна дека отфрлањето на концептот на разговори е несоодветно и дека диалогот би требало да го подржат сите политички партии во земјава.